Со соседка од пеколот живеат станарите во зграда на улицата Јаким Спиров во Пробиштип. Семејство на сите нив им приуреди хорор од кој тие не можат да излезат со години. Во станот живееја мајка со нејзината ќерка и внук, лице со посебни потреби. Пред две години, поради лошите услови, лицето беше сместено во старечки дом. По кратко време почина тетката, остана само нејзината ќерка, која продолжи да ги приредува истите незамисливи проблеми. Велат соседите од зградата. Соседите се жалат на неподносливата реа од вршењето нужда по ходниците низ зградата и протекување на вода до соседните станови, кои сосем се уништени. Жената се тушира во кујната, водата протекува под зидовите и електричните инсталации. Се плашиме дека во секој момент би можело да избие пожар. Се жалат соседите. Дел од станарите повторно го пријавиле проблемот до надлежните институции и повторно упатуваат апел за помош. Последиците од сегашната состојба се катастрофални за сите станари, бидејќи нередот и штетите се огромни. Упропастени се неколку други станови, од кои нивните сопственици не се во државата и не можат да спречат поголеми штети.